Вработени во водостопанство Брегалница Кочани, вршејќи увид на теренот за состојбата со испорачаната вода во полињата, изутринава забележале труп на давеник кој водата го донела до решетките на десниот магистрален канал во близина на селото Жиганци. Се работи за 69-годишна жена со иницијали ЗР од село Спанчево. Според изјавата на нејзини соседи, лицето ЗР последен пат е видена вчера попладне како се упатува кон полето, од каде што и се губи секоја трага. Дали се работи за насилна смрт или во прашање е давење од невнимание, доправа се истражува. За трагичниот случај била известена полициската станица во Кочани, која веднаш ги преземала потребните мерки. Во текот на предпладнево, телото е извадено од водите на каналот. Кој е човек, не ми е познато, не знам. Само еден човек и он, него го праша, вика, не знам кој е. Значи, не знаеше и он кој е човек. Инаку, ова не е прв случај на пронаоѓање тела на давеници во десниот магистрален канал од хидросистемот Брегалница кај селото Жиганци. Секоја година по најмалку еден давеник завршува на решетките.